Почитувани гледачи, започнуваме уште едно интервју на телевизија Мега. На мое огромно задоволство и оваа година, со голема причина и со еден значаен повод, повторно ни гостува директорот на Македонски енергетски ресурси, господинот Крсте Миладинов. Меѓутоа, кој е поводот и оваа причина која ќе ја откриеме во текот на разговорот. Најпрво, господине Миладинов, ви благодарам што одвоивте време и што ни гостувате во студиото на телевизија Мега. Ви благодарам за повторната покана. Добро кажавте, за разлика од претходниот пат кога се видовме пред околу 6-7 месеци, сега сме многу понапред и се многу поблиску до битола од претходниот пат. Да не откриваме се на почеток, ќе започнеме од самиот старт, завршена изградбата на делницата од гасоводот од Клечовце до Штип. На самиот почеток, која е долчината на оваа делница, вкупната вредност и секако кое е значењето? Така. Таа е првата делница која започнаме со градба пред околу една година и 7-8 месеци. Зградбата е завршена. Завршена е во јуни минатата година. Должината е 61 километар, вредноста на изградбата е 60 милиони долари. Изградена е со средства од клиринскиот долг, значи средствата се обезбедени од Руската Федерација. И сега сме во фаза на незино припрема за пуштање во употреба. Очекуваме во наредниот месец да се приклучи со постоечкиот систем на Гама и потоа да се стави во употреба. Следна етапа е кракот Штип Неготино Кавадарци. Докаде се работите на оваа делница? Да, точно. Овој крак започна со изградба во јуни месец предходната година. Веќе се изработени преку 50% од оваа делница. Значи, стигнати сме веќе со припремени работи, сме стигнати во близината на Кавадарци. Со тоа ова делница планирано е ова делница да заврши со градба до крајот на оваа година. Она што е исто така исклучително важно е делницата Штип Радовиш Струмица Гевгелија, со оглед на тоа дека токму оваа делница овозможува поврзување со соседна Република Грција. Точно, ова делница има две функции. Прво, снабдување со газ на целиот тој регион, тоа е еден поголем регион, и исто така дава можност за поврзување за интерконекција на Македонија со соседните држави, тоа е со Република Грција. А кога е планирано да биде завршена оваа делница, кога ќе се овозможи тоа поврзување со Република Грција? За ова делница, веќе за овој магистрален газовод, веќе се изработени главните проекти. Во ТЕК влезени се во програмата за градба на македонски енергетски ресурси и веќе заедно со Министерството за финансии се работи на обезбедување на средства за изградба на оваа делница. Мои проценки се дека до крајот на оваа година веќе може да започнеме со припремни работи за изградба и на оваа делница. Кога веќе споменавме Република Грција пред неколку месеци, ако не се лажам, тоа беше летото 2016-та година, беше подпишан договор за пренос на газ со операторот ДЕСФА. Што вклучува овој меморандум за соработка помеѓу Македонија и Република Грција? На големо задоволство, на наше задоволство, а се покаже и на нивно задоволство, се подпиша меморандум за соработка. Овај меморандум за соработка предвидува кои се наредните чекори за изградба на интерконекцијата помеѓу двете држави. Тоа е изградба на нашиот дел и од страна на грчката страна е изработка на проектна документација и изградба на делот од Гевгелија до Неа Месембрија. Тоа е точката кај што ние се поврзуваме на националниот гасовод на Грција. Што вклучува делот на Република Македонија до овој меморандум? Што се треба да се подготви и да се направи? Во принцип, од наша страна сме малце понапред, затоа што ние веќе имаме изработено физибилити студија и изработени сите готови изведбени проекти. Што значи од наша страна градбата, а ниф еден чекор плюс, а тоа е изработка на тие проектни документации. Оно што на самиот почеток на овој разговор го најавивме и верувам дека ќе биде најинтересно за гледачите со оглед на тоа дека сме регионална телевизија. Оно што е најинтересно за Пелагонискиот регион е кога ќе пристигне гасот токму тука во Пелагонискиот регион и оно што можеме со задоволство да го најавиме дека веќе е започната таа процедура. Па како што кажавме пред 6 месеци, завршија сите постапки за започнување со градба. Минатата недела мерија доби градежната дозвола и наредната недела започнуваме со градба на делницата Кавадарци Прилеп Битола. Рокот на градба на ова делница е 3 години, што значи од денеска, од овај момент,
После 3 години гасот ќе биде присутен и во Битола. Значи можеме да кажеме дека на нашите гледачи дека за 3 години веќе ќе имаат можност да бидат приклучени, меѓутоа она што исто така значајно е самата дистрибуција на гасот. Следен чекор е таа дистрибутивна мрежа, не само за овој регион, туку и за сите региони каде што ќе биде достапен гасот. Ајде прво да ја кажам стратегијата за гасификација на Македонија, да не внесиме забуна кај вашите гледачи. Станува збор за еден проект, тоа е гасификација на Република Македонија, но тој опфаќа неколку сегменти. Првиот сегмент е изградба на магистрални гасоводи, значи на националниот гасоводен систем на Македонија. Втората е интерконекција со соседни држави, примерно што пред малце го кажавме поврзување со Грција. И третото е воведување на гасот во домакинствата, во малата индустрија, домакинствата и по големите индустријски објекти. Има уште еден сегмент, тоа е искористување на гасот во енергетскиот сектор, значи произведување на други енергенци, пример топлина или струја. Проектот за изградба на магистрални гасоводи е во рацете на МЕР, значи македонски енергетски ресурси се задолжени да испроведат постапката на гасификација од почеток до крај со изградба на магистралните национални гасоводи. Додека вториот сегмент, дистрибуција, владата на Република Македонија врз основа на студија која е изработена во претходниот период донесе одлука и се моје очекување дека наредниот месец ќе се распишат огласи за јавно-приватно партнерство за дистрибуција. Тоа значи од магистралниот гасовод, од цевководот кој доаѓа во например во Битола, од него се разгранува дистрибутивната мрежа. Таа мрежа овозможува да гасот од директно од главниот гасовод стигне до секое домаќинство. Ова е предвидено да биде со јавно-приватно партнерство, со еден систем на спојување на капиталот, на приватниот капитал со државата. Предвидено е рокот на концесија да биде 30 години, а можноста за приклучување веќе од првиот момент кога гасот ќе биде тука присет. Оваа дистрибутивна мрежа, најавивте дека би требало да биде распишан огласот веќе наредниот месец. Конкретно, еве за овој регион, или рековме Битола, треба да го очекува гасот за 3 години од прилика, значи до крајот на 2019 година. Дали очекувате, секако ваше мислење, дека и оваа дистрибутивна мрежа веќе ќе биде подготвена во истиот тој период? Па така и припремен и оглас од јавно-приватно партнерство, обврската од концесионерите е да во рокот, краток рокот, 6 до 12 месеци веќе изработкат проектна документација, а веднаш потоа да се почне со изработка на самата дистрибутивна мрежа. Тоа значи, моје предвидување за секој приватен партнер е добро све да биде припремено и во моментот кога ќе дојде гасот веќе да имат потрошувачи кои ќе почнат прво по количини на газ, потрошувачка на газ, да бидат доволно интересни за да може да се развие целиот гасоводен систем. Значи, моја проценка е дека наредна 2018 година ќе биде интензивна изградба на дистрибутивниот систем во Битола. И во првиот момент кога гасот ќе биде присутен, кога ќе дојде на граница, да речеме, на општинава, веќе да биде во истиот момент и присутен во домаќинствата. Она што исто така верувам дека ги интересира нашите гледачи, но и граѓаните, е ќе има ли гасот конкурентна цена? Колку секако живееме во едно општество каде секогаш сакаме да ја направиме таа пресметка што ни е поисплатливо, ќе има ли конкурентна цена гасот за да можат граѓаните да променат нешто па да се приклучат на оваа дистрибутивна мрежа? Ја би го поставил вашето прашање на друг начин. Дали другите енергенци гасот ќе им биде конкурент? Може би, не знам дали знаете, но Македонија е гасифицирана веќе 22-3 години. И веројатно развојот на гасот, на системот за снабдување со газ, веројатно е токму од другите енергенци потиснат, за да нема можност да дојде до израз. Што значи со воведување на гасот на целата територија на Република Македонија и достапност до секој кој сака да го користи, гасот ќе стане конкурентен на сите други енергенци.
Сметате ли дека оваа конкуренција на гасот која веќе ќе дојде се повеќе до израз, ќе значи може би пониски цени на другите енергенси? Кај нас сетиот процес е со мало задоцнување, затоа што може да приметите во многу европски земји, гасот итекако е конкуренција пред се на делот на енергенци кои загадуваат, да речеме јагленот, дрвата, мазутот, а од друга страна е голем конкурент и на другите енергенци, електричната енергија. Може би во некои моменти се неговата конкурентност доаѓа и дури до еколошките сончевата енергија и ветерници, што значи ќе биде добар и здрав продукт на пазарот во Македонија кој ќе биде и така конкурентен. Споменавте дека е значително подобра за животната средина од другите енергенци. Кои се придобивките? Актуелна тема е загадувањето на воздухот и многу чувствителна, секако за сите граѓани на Република Македонија. Каква е состојбата на гасот и колку гасификацијата ќе помогне во тоа намалување на загадувањето на воздухот? Името на гасот е природен гас, тоа значи еколошки чист. Се употребува ист таков како што е во утробата на земјата и има уште еден назив. Тоа е сино гориво. Тоа значи сино племенито гориво. Неговата достапност и употреба во околината значи скоро 0% загадување. Тоа значи многу поеколошки од скоро сите енергенци кои ги има во државата. Освен овие придобивки за животната средина, кои се други бенефити ќе може Република Македонија да ги осети од оваа гасификација? Бидејќи јас знам дека се повеќе кратни, така, сме имале можности претходно да разговараме, меѓутоа да го доближиме тоа и до нашите гледачи. Неколку сегменти. Секако народ го интересира цената и тоа е многу важно. И дефинитивно, гасот ќе биде поевтин од многу други енергенци. Но има и други елементи кои се вградени во употребата на гас. Предходно спомнавме, еколошки чисто гориво, не ја загадува околината, може да се употребува и директно, дури и неговото согорување како пламен, неговиот продукт е чист и 100% еколошки. И третиот сегмент, кој е многу важен, а тоа е следен. Се покажа дека Македонија, дури и во овие најголеми кризи, значи, минатиот период се случи големата европска криза, огромната светска криза, кај што имаше драстично намалување на сите елементи во индустријата, но Македонија има бележи зголемување на потрошувачката на енергија од 2 до 5% секоја година. Тоа значи во наредниот период не очекува само зголемување на потрошувачката на енергија. Тоа значи пазарот во Македонија е гладен за енергија. Од друга страна, Македонија е сиромашна со енергенци. Значи, во Македонија е водената енергија, која се прави напори да се искористи до максимум. Уште неколку големи проекти се останати, како што е Бошков мост, Чебрен, Галиште. Уште неколку и да се заокружи дел од сегментот со искористување на водената енергија. Верувам дека тимот кој работи на електрификација на Македонија ќе спроведе доста од овие проекти заживат. Но и со тоа, и со воведување на малите хидроелектрани, ќе се наполни само еден мал дел од гладот на енергија во Македонија. Така да останува еден сегмент кој е предвидено со стратегијата за енергетски развој на државата 2010 година, која фаќа периодот до 2035 година, да се покрие со газ. Значи, третата важна добивка е обезбедување на сигурно снабдување со енергија во државата. Токму така, останатите ресурси на енергенци се во пократок период. Ова обезбедува една подолготрајна, подолгорочна врска. Меѓутоа, самата гасификација има значење и за економијата во Република Македонија. Кое е ова значење? Значи, се вклучува домашни компании, домашна работна сила? Имаме ли тука обрт на финансии од самата гасификација? Точно, во право сте. Значи, добивките од гасификација, кажавме, прво три сегменти. Директно имаме конкуренција во енергетскиот сектор. Понатака, еколошкиот сегмент е неизбежен и гасот ќе си го земе своето место во Македонија.
Трето, кажавме, покривање на голем, на еден дел од енергетските потреби во државата, но самата гасификација носи и директни бенефити. Бидејќи, прво, за самата изградба се потребни тимови, екипи и компании кои го градат. Секако тоа движење на капитал внесува раздвижување на целата индустрија во Македонија, а тоа се рефлектира директно и кај обичниот човек. Значи, обичниот граѓанин директно веќе инвестициите во гасификација ги користи затоа што преку 300-400 работници до сега се ангажирани директно на гасоводот. Со започнување на новиот дел, со изградба на гасоводот према Кавадарци, Прилеп, Битола и делот Скопје, Тетово, Гостивар, кој изградбата е започната преку околу 30 на дена, внесува нов сегмент на работна сила која го раздвижува стопанството. Тоа е во процесот на градење. Исто така, дистрибутивниот сектор, кој по моја очекување треба да биде до година ова време, веќе во Битола, верувам дека ќе имате и нов соговорник, тој што ќе протежира дистрибуција, изграда на дистрибутивна мрежа. Значи, таму имаме ново раздвижување. И многу голем број на работници кои мора да се локални, од локалните места, кои ќе бидат вклучени во процесот на изградба. Понатака, значи, зборуваме процес на градба. Со самиот момент на завршување на градба и негова употреба, потребен е тим кој тој треба да го негува, да го одржува, да го управува. Таму е втора екипа која ќе биде присутна во државата, значи нови работни места во тој сегмент. Трето, кога ќе дојде гасот дома кај вас, некој треба да ја проектира, некој треба да го изгради, не знам, бојлерот во купателот и така натака. Адаптацијата, добро рековте. Та е нова група на вработување на работници кои ќе развижат и тој сектор. И таму се зголемува, како што слегувате подолу, се е поголем на бројот на луѓе кои треба да се вклучат. Бидејќи Македонија нема ни искуство со гасификација големо, ќе биде потребно и едукација, што значи дел од училиштата, од средните училишта, верувам и факултетите, ќе бидат заинтересирани за да ги исфрлат тие кадри. Што значи и дел од образованието ќе си земе еден сегмент кој ќе биде директно вклучен за гасификација. Сето тоа нема потреба да се гледа како одземање на ресурси од другите енергенци. Значи, овде станува збор за скроз нова работна сила, која својата цена, своето плаќање ќе го земе токму од цената на газ, а која цена со си тие трошоци ќе биде конкурентна на другите енергенци. Во некои региони веќе сте присутни, меѓутоа во овој регион каде допрва доаѓате, сте спровели истражување за заинтересираност. Каква е заинтересираноста онаму каде што веќе се работи, сте присутни и може би каква би била за овој регион каде... Првите анкети за потрошувачка на газ се вградени во физибилити студијата за гасификација на државата, која Министерството за транспорт и врски ја спроведе 2009-2010 година и покажа резултатите од таа студија, покажа потрошувачка на ниво на Македонија да достигне од 700 милиони метра кубни до можни 1.200.000 метра кубни годишно. Тоа значи дека на првите анкети веќе се пријавиле доволно потенцијални потрошувачи, исто во сегментот на дистрибуција, индустрија и енергетскиот сегмент, кое ние во текот на нашето работење, последниве 4-5 години, имавме и обврска и можност да го преиспитаме. Само како еден податок, од објекти индустријски, кои воопшто не имале интереси и размислување 2010-та да бидат приклучени на гасот, ние со анкетата од 2015 година констатиравме дека доземам потегот што е Скопје, односно Куманово, Штип, Кавадарци, Прилеп, Битола. Искрено да кажам, Битола не направивме детално истражување, пошто не изгледаше многу далеку, да. Многу рано, но се задржавме на Штип, Кавадарци и Прилеп. Само од овие три града, испитувањето на секторот на индустрија покажа потрошувачка од околу 300 милиони метра кубни годишно, која веќе изградбата на националниот гасовод во овој регион го прави испатлив. А тоа гарантира изголемена потрошувачка на ниво на државата. Така, јас ви благодарам за ова гостување. Се надевам дека одговоривме доста интересни прашања, откривме и некои новини и се надевам дека и покрај вас во иднина ќе имаме и други гости, кога веќе ќе имаме и таа дистрибутивна мрежа и гасот веќе ќе биде присутен и во домакинствата на нашите сограѓани.
Ви благодарам и вас за поканата. Со задоволство ќе бидеме присутни тука и кај вас во студиото, но и во целиот регион. Благодарам. Почитувани гледачи, тоа беше разговорот со директорот на Македонски енергетски ресурси Крсте Миладинов. Се надевам дека одговоривме на доста интересни прашања поврзани со гасификацијата на Република Македонија и секако она најактуелното за овој регион. Гасификацијата, односно гасот, се очекува во Пелагонискиот регион, по-конкретно во Прилеп, да биде кон крајот на 2018-тата, а во Битола кон крајот на 2019-тата година. Ви благодарам за вашето внимание.